Ве поздравувам и ви посакувам добри дојде во најновата бјути кампања на DM. Многу ми е драго што сум дел од оваа кампања во која што нема да ви делам стилски совети, туку едноставно ќе ви раскажам една интересна приказна која што се вика љубов на прв поглед. Кога станува збор за шминката, секогаш се трудам да користам квалитетни и производи кои што може да се користат за различни пригоди. Конкретно, за овој мој денешен изглед ги користев шминките на Max Factor, но како мој омилен козметички камелеон би го издвоила бронзерот на Max Factor. Сигурно се прашувате зошто? Затоа што овој производ ме подсетува на најубавите летни моменти поминати на одмор заедно со моето момче во нашето омилено Никити. Овој летен сјај сега можам да го добијам во било кој дел од годината користејќи го овој бронзер на Max Factor. Секој негово ново нанесување ми ја враќа сликата на убавите моменти поминати со моето момче и ми буди спомени на лето, море и на плажа. Како што беше љубов на прв поглед со моето момче, така и бронзерот на Max Factor беше љубов на прво нанесување. Доколку сакате малку поинтензивна боја на јаболчниците, не протресувајте ја четката пред да го нанесете бронзерот. И запомнете, секогаш сенчете за да добиете природен изглед на лицето. Задоволство ми е што бев дел од оваа кампања и што имав можност да ви покажам неколку совети за тоа како полесно да го нанесете овој бронзер на Max Factor. Ви благодарам уште еднаш што не гледавте и се надевам дека ќе не гледате и следниот пат во нови интересни видеа. Ве поздравувам!